филолошкиот факултет заедно со Универзитетската библиотека Гоце Делчев организираме еден настан со кој што сакаме да го обележиме светскиот ден на поезијата, односно на едно место да ги собереме сите љубители на јазикот, на убавиот збор и да ги мотивираме што повеќе да творат, да пишуваат, бидејќи без јазик мислата останува неистражена маглина во која што сите ние се наоѓаме. Денеска нашите студенти, нашите средношколци, односно нашата младина, ќе се обиде да го каже некажаното со свои зборови. Денеска е светски ден на поезијата, секако ние како библиотека се вклучуваме со цел поголемо промовирање на поезијата во општествениот живот и афирмирање на ставот дека токму литературата е мост за сплотување, за обединување, за градење на трајни вредности. Токму затоа денес, заедно со студентите од филолошкиот факултет и со големо задоволство што имаме заедничка соработка, ќе пишуваат на теми, на разни теми од животот, за љубовта, за пролета, за сите убавини што ги обкружува, што ги мотивира да твораат. И на тој начин ќе укажеме дека токму поезијата ја има онаа моќ да допре до творечкиот дух на човечката мисла и да упатиме една порака за обединување, бидејќи самиот, како што ќе каже Пабло Нуреда, поезијата е чин на мир.